Слушај вамо. Драги мои пријатели и пријателки, здраво, добре дојдовте во уште едно издание. Оваа книга ќе ми биде во бекграунд некое време. Се надавам дека нема да ви боде очи, бидејќи се работи за книга од областа на културата, на музечката уметност, за еден од најголемите живи автори, легенди на македонската музика, Горан Трајковски, екс Мизар, Анастасија, Падот на Византија и безбројно многу театарски представи, Дајне Лакајне, Велјанов проект и уште многу други. Но, нема да се задржувам за ова е само чисто една естетика во просторот, како што си имаме и овдека во студиото. Имав урдж или порив да направам неколку подкасти, видеоизданија и да го кажам моето мислење за скорешните настани кои се случија во Македонија. Но, знаеш како, со годините не ми се истрчува да бидам дневно политички, да ги слушнам мислењата. Обично тогаш зборат емоциите, а кога зборат емоциите не збори разумот, а кога не збори разумот, емоциите пазовриваат и разумот се топи. Колку и да ви звучам сега патетично, буквално така настануваат граѓански војни, настануваат кризи, се упропастува општеството. Океј, издишавме и ај мал рекапитулар на да се подсетиме ни што поминавме и како дојдовме до ова. Се сеќавате дека, паметите не се сеќавате, јасно, очигледно нема што потреба да се каже, дека ВМРО-ДПМН страшно победи. Мислам, победата на ВМРО-ДПМН е спектакуларна. Дори ќе ја споредам и со победата на републиканците во Соединетите Американски држави. Значи, прегазување во секој поглед, освен сега чекаме и локални избори, каде што очигледно дека ќе биде страшно газење на изборите, затоа што народот ќе го казни лошото работење на СДСМ. Ништо друго. Само тоа казнува народот. Ке идем и други детали, но за тоа потоа. Како изгуби СДСМ, ВМРО рече дека ДУИ нема да биде дел од влада, нема да биде дел од коалиција, нема да работат со нив, бидејќи смета дека ДУИ се едни од одговорните за големиот криминал и грабеж што се случи изминативе десетина години, па дури и во времето на Груевски, кога за мир во куќа им дозволуваше се и се што да прават. Тоа време помина. Амбасадите се молчаливи и оставаат органски, поточно природниот тек на работите да си однесе, значи веќе не се под заштита, но затоа нема ни да ги кочат кога ќе се обидат нешто што и да направат. Дуи подолго време се заканува дека ќе има дестабилизација, дека ќе има ова, дека ќе има она, и тоа се случи. Денот на прославата на албанското знаме беше искористен за провокации, беше искористен за провокации пред кон македонците, кинење на македонско знаме, агресивност, пукање и така натаму во повеќе градови низ Македонија. Сето ова требаше да предизвика немири и притисок врз власта, а особено и притисок врз амбасадите да направат нешто повеќе или да се прави така наречена широка коалиција. Ова е вовед во играта на подолго време. Не верувам дека некој очекува дека преку ноќ тоа ќе се случи. Широка коалиција, затоа што имаше неколку изјави и од СДСМ. ДУИ инсистира да биде дел од власта, значи некаков си широк фронт, па сега како некој струи од СДСМ
да сме се обединеле и да сме ги решеле албанците едно за секогаш. Тоа е нонсенс, таа приказна одамна е завршена. Ние треба да најдеме начин како е можно подобро да живееме со албанците и како албанците повеќе да ја прифатат демократијата и да се учат и власт и опозиција, како што и секоја македонска партија се учела. Само така природно може да расте демократијата во една земја. Тоа е моје скромно мислење, колку и да ви звучи празно и патетично. Зошто не дојде до поголема ескалација? МВР реагираше брзо, пребрзо и веднаш ги приведе лицата кои буквално го кршеа законот за верска национална омраза и законот за знамињата. Сквернавање на туѓо знаме и така натаму или на македонското национално знаме. Како и да е, тоа што се процесираат повеќето од случаевите, делуваше како сериозен удар, бидејќи никој не очекуваше, бидејќи се уште има таа инерција да некои партиски активисти се чувствуваат како бели заштитени мечки. Но очигледно дека и промените на Запад и во Соединетите Американски држави веќе ги кај нив е голем индикатор да внимаваат на секој чекор, затоа што најверојатно дека ќе може да се и ќе треба да се сноси одговорност за постапките, особено во процесот кој го најави Доналд Трамп заедно со Елон Маск на така наречен Доге или Dog. Не знам точно како го изговара. Иначе значи Department of Government Efficiency, ја го кажав и прошлиот пат и очекувам такво нешто да охрабри и да се исчисти администрацијата во Македонија од партиски кадри, оние што не идат на работа, а земаат плата. Но не се. За тоа ќе се навраќаме уште многу пати, и тоа е дел од спасот за Македонија. Она што е дали ќе има поголема дестабилизација. Она што треба да знаете е дека СДСМ на X пати води една тешка борба во сопствените редови. Дури јас имам некое чувство дека намерно дозволи да прави такви киксови во јавноста, да ја предизвика јавноста да биде против неа, за да СДСМ толку падне, за да ја преземе крилото кое е сега на власт во СДСМ. Зошто им беше тоа битно? Да се исчистат оние делови, да речем Скопско крило, бранковисти и така натаму, кои се веќе исчистени, кои се веќе во друга партија, и СДСМ е сега само под владение на една партија. Која партија? Нема кои луѓе, небитно е да кажеме луѓе. За тоа стои Сорос. Алекс Сорос на неколку пати доаѓаше во Македонија во лични средби и најверојатно ја кога би ја играл, видите, вакви игри не се играат секој избори да победиш само така обстануваш. Не е ова фудбал, не е Реал, не е Барса. Ова се игра на подолги патеки. Значи, најверојатно ќе биде спонзорирана некоја си идна шарена револуција, каков облик ќе има, не знам. Ако сакате да видите што се случува во Грузија, очекувајте дека такво нешто можеби ќе се случува и во Македонија. Зошто? У моментот кога почна партиското дивење за знамињата и палење, сите членови на новото раководство на СДСМ ставија македонски знамиња на своите профилни слики. И тоа требаше, не знам кого, да убеди дека они се патриоти. Изговори Македонија без Северна, па да видиме дали сте патриоти. Партија која смени знаме, која го донесе Фиром, која го донесе Северна, која донесе референдумот за поделба територијална, која го донесе Охридскиот рамковен. Не очекувам дека еволуирала во некаков патриотизам затоа што загубила. Знаете ова, додека е Алекс Сорос, оваа партија има пари. Оваа партија има пари и покрај загубени избори повеќе од што сега ВМРО додека е на власт.
Тие пари се во одредени фондови, најверојатно ќе бидат употребени утре за некаква шарена револуција, која ќе биде во склоп заедно со ДУИ и со СДСМ раководството, бидејќи нив само им треба било каков тригер да ја прогласат власт дека е режим, дека е тоталитарна, не е битно како, едноставно ќе го рече тоа и ќе заурло шарената орда. Шарената револуција повлече многу паметни луѓе, но тие паметни луѓе брзо се свести и се покаја од кога видоа кого донесоа на власт. ВМРО игра многу попаметно, единствено што не можат сега да му направат, бидејќи најголемата борба беше тогаш, Мијалков, Груевски со разноразните финансиски малверзации, овдека сега нема. Сите пари се чисти, јасни и се инвестираат во општеството, плюс кредитите за регионален развој, општински развој, за инфраструктурен развој, што е прв пат после 10 години во Македонија нешто да почне да се менува. Како и да е, ја би бил буден, не би се плашел, затоа што мислам дека Трета светска војна нема да има, ќе биде напнато додека Доналд Трамп ја презеде Белата куќа. Сорос има огромни пари да предизвикува кризи во светот. Нив Грузија им треба, сега да не идам у таа анализа, им треба да се отвори нов фронт со Русија, да не биде Русија фокусирана само на Украина, бидејќи се привршува војната, но ќе се отвараат нови фронтови. Таа каста на идеја на демократи за владење преку хаос и со помош на гласни лудаци е застрашувачка, затоа што немаат досет и се расположени бесконечно да го рушат општеството, не земјата само, туку целосното човечко хумано општество кој е изградено мачно со илјадници години, да промовираат маргинални групи, додека све што е нормално да биде прогонувано. Буквално фашизам во руво на квази демократија. Но проблемот со сегашната власт е што нема корупција, што нема скандали, што се што работат е јасно, транспарентно и нема крадење. Погледнете и само честна работа, колкава промена може да направи. За неколку години патиштата ќе бидат завршени, а се гледа на оваа зима, на овие снегови, они се уште работат, код се не можеш да го прибереш. Океј, јас сум задоволен и затоа сум оптимиста. Ме критикуваа каква дрога сум земал ја, зошто мислам дека на земјата иде подобро. Ја ви викам, со каква брзосмртка си го труете мозокот, што не го гледате очигледното. Но, тоа што сте се искапеле во омраза, да не сте способни да видите ништо добро, а се е лошо, тоа е ваш избор, имате право на тоа, а јас се трудам да бидам рационален. Бидејќи, ке зборев за нешто друго, не морав да зборам за ова, можев да зборам за култура, можев за музика, можем да зборам за представата 12 гневни луѓе. Не. Ја со мојот образ тврдам, оти гледам, оти ги читам работите, оти ги читам извештаите, и наши, и странски, што добро се случува во земјата. Тоа што не сакате да го видите, дел од вас, окей. Јас сум затоа оптимиста. На земјава иде на подобро. И иде добро. И ако вака продолжи, ќе биде добро. Особено ако Елон Маск почне да шамара. Тоа ќе биде добро. Слушај вамо.